Во првата година од практицирањето на мандатот, градоначалникот на општина Чешиново Облешево Горанчо Крстев денеска на граѓаните им се обрати со отчет за сработеното во изминатите 12 месеци. При тоа тој ја истакна транспарентноста и одговорноста во своето работење. А по измината една година сметав дека е потребно да се направи пресек на сработеното, да се даде отчет пред вас, почитувани сограѓани, но и да си дадеме отчет пред самите себе за тоа што имаме направено, но и што треба уште да се направи за општина Чешиново Облешево. Да биде посакувано место за живеење, со создадени услови за стопанисување, услови за образование, услови за брз раст во сите сфери на живеењето. Во изминатата година се реализирани повеќе значајни инфраструктурни проекти во повеќе населени места во општината. Изградба на улици во село Теранци, проект финансиран од Агенција за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој и со средства од буџетот на општината во вредност од 5 605 000 денари. Изградба на бунар со цевковод за подобрување на водоснабдување во село Спанчево и изградба на улици во село Теранци, проект финансиран од програмата ИПА Рурална инфраструктура со вкупна вредност од 3 861 956 денари. Со ова го решивме проблемот на жителите и граѓаните од село Спанчево за водоснабдување. Крстев ја истакна и помошта од државата во реализацијата на општинските проекти. Во соработка со Министерство за труд и социјална политика во тек е реконструкција на простор за отварање на канцеларија на Центарот за социјални работи во нашата општина. Со сопствени средства се проширени два моста на патниот правец Чешиново-Соколарци и се изработени пропусти на каналетки на патниот правец Облешево-Спанчево. Од страна на UNDP е добиен проект во вредност од 26.000 евра, средства кои општината дополнително ќе одлучи конкретно за кој проект ќе бидат наменети. Во соработка со Министерството за транспорт и врски, во завршна фаза е одобрување на проект изградба на прочистителна станица со мрежа на фекална канализација во село Спанчево. Вкупната вредност на инвестицијата е 319.000 евра. А во соработка со Министерството за труд и социјална политика во тек е реконструкција на објект за отварање на клон на детска градинка Ѕвездички во село Спанчево. Во тек се реализирани два проекти и тоа: изградба на пешачка патека од магистралниот пат А3 до село Чешиново со вредност од 3 746 399 денари и изградба на улица во населено место Кучино со вредност од 2 991 000 денари. На крајот, градоначалникот на општина Чешиново Облешево посебен акцент даде на рационалното трошење на парите на граѓаните и направи споредба. Како информација за граѓаните, жителите на нашата општина Чешиново Облешево, сакам да дадам само еден податок. Разлика у репрезентации за една година од моето владеење и претходниот градоначалник, расходи за бензин за една година има направено 515 653 денара, додека јас имам направено 226 914 денари. Значи, не за 100%, 130% помало намалени трошкови. Додека интересно за граѓаните да го разберат и да го знаат ова, расходи за репрезентации само, претходниот градоначалник за една година има направено 460 000 денари, 398, а додека ние имаме направено 220 000. И тука е преку 100%, значи и натаму ќе продолжиме така, со штедење и упорна работа за да обезбедиме на нашите граѓани иднина и убаво место за живеење во нашата општина Чешиново Облешево. Во наредната година Крстев очекува уште подинамичен развој на општината и продолжување на реализацијата на нови проекти во интерес на граѓаните.